На постојната парцела на православните гробишта во Виница остануваат уште малку гробни парцели кои за месец или два ќе бидат исполнети. Јавното комунално претпријатие Солидарност веќе работи на новата парцела, каде што е поставена вода, а следи процес на оградување на просторот. Ние веќе работиме на новата парцела гробишта. Таму веќе е поставена вода, од наша страна поставена е вода. Следи процес на оградување на просторот и приклучување на канализационата мрежа и почнување со изградба на нови гробни парцели. Овој процес веќе до крај на јануари ќе биде завршено, ќе биде завршен, затоа што на веќе постојната парцела, старата, има уште многу гробни места, многу малку гробни места, кои што најверојатно по наши согледувања или предвидувања, веќе јануар, февруари ќе бидат исполнети и ќе мора да се префрлиме на новата парцела. На последната седница на Советот на општина Виница се донесе одлука за задолжување на сите правни и физички лица кои што градат нови објекти, потребно е да извадат потврда. Станува збор за потврда за хидротехнички услуги кои што се бара од комуналното. Тоа е уредено со закон од страна на државата, од кое што во фазата на планско проектирање на ново изградени објекти и од правните и физичките лица се бара да имаат оваа потврда за хидротехнички услови. Ние како комунално претпријатие сме должни, на последниот совет се утврди цената по која ќе се издава оваа потврда, односно 2000 денари од потврда. Ние веќе ги издаваме тие потврди, сите правни па и физички лица кои градат ќе бидат насочени кај нас, ние стоиме на располагање. Во 2020-та, позначаен проект на јавното комунално претпријатие Солидарност ќе биде во делот на подобрување на состојбата на возниот парк со набавка на нови возила. Претпријатието ќе добие уште две возила, камион од 16 кубни метри за собирање на смет и камион со кран за подигање на контејнери, како и нови 170 контејнери. Низа зафати ќе бидат изведени на водоводната мрежа со поставување на канализациони и водоводни мрежи, а моментално се работи на поврзување на канализацијата во Истибања, каде што со години не е завршена и се надеваат дека оваа година тоа ќе биде завршено.